На многу посакуваниот од сите граѓани полициски час, сите се дома, а само полицијата е на терен. Екипата на Вчерашни проследи како изгледа еден полициски час. Абе, жено, значи, нели се договоривме? На нас ни треба самоизолација. Цела куќа ни е готова и после ќе реновираме унутра. Ај, имам час, не ме замари, молим те. Дечки, гледајте вамо надвор. Гледате ли ова што се дешава надвор? Ова се што гледате надвор се вика воредна состојба. Шефе, извини, вака што ќе те прекинам, ама ова као рипнаат цениве на казниве, не би рекол вонредно, ова као извонредна состојба ми изгледа. Добро, ајде да повториме се. Значи, пензионерите имаат излез, мала помош, значи, од до. Пензионерите имаат излез од кој ќе земат пензија и ќе ја поддржат цела, или од кој ќе изиграат последна партија шах и за време на полициски час од 05 часот до 11 сабајле. И ќе пазите, значи, кога е полициски час навечер, ако видите некоја госпоѓа, пазите како ќе ја придете, затоа што ќе направите грешка. Значи, не се вика госпоѓа, него се вика госпожа со Ж. И нема да прашувате колку години има, затоа што они се многу осетливи. Само може да прашате што е у хороскоп, евентуално. Хубаво викаше татко ми да ме бире, ти текна. Него што сакав да прашам, а викенди исто ќе си тера? Значи, после 4 никој. Евентуално од 8 до 8:30 може да ги мочаат кучињата. И тоа ако кучето евентуално има само проблем со простата. Чекај малце сега, може, сега секунда. Сега ја имам едно истражување па дека, нели, една кучешка година, седум човечки. У тој случај не може да биде на 100 метра куче, мора да има повише, мислам, 700 отприлика ќе му дое за куче и 100 метра за човек. Ако идеме математички, мислам. Е, буи, математика, пре, ама чој командирот. И не ме замаре со математика, значи кучето може 100 метра, газдата 300 метра, уствари кучето може 300 метра, а газдата има 100 метра. Што е битно уствари, бе? Добре се, ајде, полициски час заврши, терајте. И за домашно, минимум по три казни по глава на џандар. Јасно. Јасно. А, друже командире, сакам да прашам само, кога ќе имаме полициски голем одмор за да земам една кифла, ми се една кифла да земам? Ти сега дете, бе?